Со звуците на пијаното во изведба на најмладите членови беше отворен годинашниот завршен концерт на школата за пијано од Куманово. На завршниот концерт родителите и врсниците на дечињата, како и соработниците на одговорниот професор, уживаа во композициите од класиците Моцарт, Бетовен и Шопен, со кои настапија малку поискусните музичари кои повеќе години ја негуваат љубовта кон класичната музика. Оваа школа за пијано постои веќе 15 години. Можам веднаш да кажам дека интересот е голем за изучување на пијано. Во училиштето поминаа повеќе од 100 ученика. Целта на изучувањето на пијано токму во ова училиште е да се поттикне младата популација да ги вреднува делата од старите класици. Боведниот дел од концертот беше резервиран за представување на најмладите, учениците од прва година кои настапија со популарни детски песни. Како се викаш? Маша Иванов, Маша, колку време го изучуваш пијаното? 2 години, Со што ќе се представиш оваа вечер? со детски песни. Дали сакаш да свириш пијано? Да, тоа ми е желба. Покрај естетиката и уметничката страна на свирењето класична музика, неминовно е да споменеме дека овој тип музика влијае врз развојот на децата, поттикнувајќи ги интелектуалните способности, моториката, креативноста, како и способноста за развивање емоции. Според некои истражувања, децата кои свират на инструмент учат дисциплина и стануваат свесни за вредноста на вложениот труд за постигнување одредени резултати. Исто така, музичките настапи им помагаат на децата за надминување на стравот и зголемување на самодовербата.